Благодарам, претседател. Благодарам на репликата, колега Јовановиќ. Се слагам со вас и благодарам на конструктивноста како и реалното искажување на состојбите како пратеник од позиција. Факт е дека со задоцнување започна чистењето на градот и тоа ја го споменав. Мислев и на јавните површини, да, во ред е и дуќанџиите и па и пред дворовите граѓаните треба да си го исчистат снегот и тоа е исто така законска обврска за која што, ете, пак не знам дека е изречена на некому казна, меѓутоа, да, тоа е се во право. Меѓутоа, повише мислев на оние јавни површини исто така кои што се движат граѓаните, а се во надлежност на јавните комунални претпријатија и општините од аспект на паркови, плоштади и такви површини кои што, за жал, сѐ уште не се исчистени. Меѓутоа, добро е што имаме реална констатација дека со задоцнување се почна откако реагираа граѓаните дека не се сработи. Благодарам.